А од каде доаѓале тие идеи тука? Директно преку Советскиот сојуз, бидејќи спомна Октомвриската револуција, или имале влијание од Бугарија, да речеме, каде што идеите малку порано се развивале? Генерално тоа се индиректни идеи. Немал директни идеи. Овие идеи доаѓаат, мислам, бидејќи голем дел од заробениците што се враќаат од Русија веќе се запознаени со болшевичките идеи, идеите за, нели, за комунизмот, и тоа е, да кажеме, еден тренд во тој момент. Таков е духот на времето, бидејќи освен Октомвриската револуција, во Европа, после Првата светска војна, се случуваат и многу други обиди за кревање на револуции, на пример, Унгарската револуција, Баварската република, да, тука е случувањето со Роза Луксембург, со Каутски, Карл Либкнехт. Да, така да тие се во тој момент, тоа е многу актуелно идејно движење. Така да во тој степен тоа доаѓа и во Македонија, особено бидејќи во тој период на ниеден друг начин овој револт на населението не може да биде експресиран, туку најлесно тој доаѓа до израз преку комунистичката партија, односно преку манифестацијата на социјалистичките и комунистичките идеи.